nema po Ohrid, Letovo, Tanuševci, Mala, Malina I Brez. Терористите испуштаат со снайпери и гест. Те повеќе не може вака, не се издржува парафинската ракавица. Тоа го покажува барутни частички на вашите прсти. Сте пукале змаеме, крстот ќе ве прекрсти. И право, ќе одите во затворот во Шутка. Увид изврши истражен судија со прекар пушка. Летаат мобики, мислиш кашикари. Идентитето терористички, им не падни стани. Си гледам телевизија, лицето побледело. Македонските безбедностни сили разбија уште едно терористичко седело. Денек не сте, виновни сте пукале при сила. Ја сакате Македонија, таа ви е мила. А сигурно шипци, ќе ви поверувам јас. Па слушнете го вие, македонскиот глас. Земам пенкало и лист по рака. Ке ја брана Македонија, зошто ми е мака. Јас немам оружје, но понсум со стихови. Тоа се моите борбени крикови. Етен куршум, етен стих, јас нападјам со рима. Македонија од секогаш храбри борци има. Уште колку орли има, во земјава мила. Уште малце и лавот ќе добие крила. Терористите прават серии и драми, а волците ги хранат со расипани салами. Македонецот е мирен, глава во ога не си става. Шиптарите ке збуелат, бараат права, права. Ке им дадеш еден прст и ја зема цела рака. И ти вика, јас сум немин, денек само права сака. Сакате двојазично си други тракатаци. Не се плашите од војни, синџири и ланци. Што ви света попот, денек сакате оджа. Тој ви е татко, а уедно и вожа. Вие сте најголеми дилери на дрога. Зарем не ве плаши зборот, ќе ви дојде баба рога. Мислите на реалноста е 21 век. Па уште ли ке одиме со панцирен елек? Шара сладко, арама терористите лесно ке ги струши. Треба богасти комори, само да ги гучи. Но за стрекја ке употреби ете нова мода. Со ми 24 ке им пушти вода. Ни Америка повеќе не ги поддржува. А уз овој чин буш аплауд заслужува. Куманово во пламен, калето на чара гори. Ова не е игра, арама се бори. Македонци сега, потребна ви е слога. Верувајте во себе, а најмногу во Бога. Македонија повторно ќе си биде светла, а Шип по место пушка.